Средното училиште во Виница, кое денес го слави својот патронен празник, со новитети во пресрет на предстојните уписи кои стартуваат на крајот на јуни месец. Вечерва ја испраќа новата генерација од 145 матуранти, а е отворено со нови 340 места, од кои 170 се во гимназиско образование, 170 во стручните профили. Новитет во гимназиското образование годинава е можноста идните средношколци уште во прва година да се определат во три различни области: природно-математичко, обштествено-хуманистичко и јазично-уметничко подрачје, во вкупно 5 паралелки кои се предвидени со уписната политика на училиштето. А токму од гимназиското образование излегува уште еден нов ученик на генерацијата, Дамјан Павлов, на кого директорот Зоран Ангелов денес му врачи признание. Имам аспирации и планови да се запишам на медицинскиот факултет во Скопје и сакам да специализирам неврохирургија или психијатрија, тоа е мојата пасија. И така, сето тоа што се должи во оваа диплома е сведено на 4-годишен ангажман во училиштето и надвор од него. Овде морам да ги споменам представите кои што ги правевме во соработка со Домот на културата и нашето училиште, со режисерот Саша Нацевски. Потоа еден куп други културни настани во кои се промовирање на стихозбирки, читање на поетски вечери, хуманитарни забави и акции. Во рамките на денешното одбележување беа наградени и професорите кои го водат вице-шампионот во Пионерската лига на Македонија, ракометниот клуб Торо Спорт. Инаку, покрај гимназиското образование, средното училиште во Виница и оваа учебна година продолжува со упис на ученици во текстилно-кожарска струка со стручните профили, конфекционери и конфекцијски компјутерски оператор, сообраќајна и машинска струка со два профили, машински и машинско-енергетски техничар.